По обвинувањата на адреса на Општина Тетово од страна на директорот на Националниот парк Шар планина Ибрахим Дехари, дека шутот од градежните работи што се изведуваат на патот кај викендичките се фрла на забрането место, Општинскиот инспекторат излегол на терен и констатирал неправилности и наредил на фирмата што ја врши реконструкцијата, што поскоро да го отстрани нелегално фрлениот отпад. Сулимани исто така додава дека реакцијата на Дехари е целосно политичка. Меќе шум кој десени пар паркот национал Мали Шар. Силе јуат ју, де партија јуај, че на кет парк, че јуаја ју димсет шум, та ндартоген па фунд хидроцентрали. Де кјо фатке си, че те јет еде ме маде, пце като хидроцентрали, на 90% та растеве ндартоген га иш функционарат та парти суај, апо га функционарат актуај. Инаку вчера јавната установа Национален парк Шар планина ја осуди Општина Тетово и компанијата која ги изведува работите на Попова Шапка на патот на викендичките дека фрлаат цврст материјал и отпад на недозволено место. Директорот на оваа институција Ибрахим Дехари рече дека за оваа информација била известена и полицијата и другите органи кои подготвиле извештај.